Γιας και ανώσα Ντανί. Τα λέτα στο αβιόν, τα πιλωτήρα. Ότι ο Μπεκιάκ ζαρό δεν δένω, αλλά την έμαρση ούκο βρέμε. Έτσι, baby. Ще рекай придружник. Да. А? Кажи го да танши. А? Разжуваме деталите, не въздигнува и картата кай ми е. Добре. Ще одиме. Аеронутичка карта. Много слики църтежи. Ебе го Елстри, къде сме. А Даксфорд е тука. Да. Всеко аеродромче е с едно плаво кругче. Кашто има плаво кругче с аеродроми. Насекъде ги има. Ебе едно овде. Едно овде като има, друго от оваа страна, тука се. Од овде, од овде, овие круговите, вакви со стрелки, тие се радио. Доле на земјата има радио, овде кај приемникот, и ми кажува во кој правец е радиото, од каде доаѓа сигналот. И не можеш никош да се изгубиш. Ето е, значи од овде ќе оземе ова радио, од тука ќе оземе другово радио, и еве го Даксфорд. Пистата е во овој правец вака. Сега, значи, ќе доаѓаме. Еден круг околу и така ќе слетаме. Ова е гасот. Возиш кола? Да. Газ. Контролите. Да вртиш лево, да вртиш десно. Додиш горе и додиш доле. Лесно. Ништо компликувано. Другите контроли јас ќе ги управувам. Рачна почница. Сите радија се овдека и радија премници. Висиномер. Знаеш на која висина да леташ. Ќе летаме на околу 2000 стапки, тоа си 700 метри. И ова е компас, некој вид компас. Ова е прав компас, магнетен компас, а ова е жироскоп. Се врти на исти начин како компасот, а не е важно што и како наде. И ова е брзиномерот. Нормалната брзина на летање ќе ни биде 90 чворови, ова се наутички мили, што одговара 90 се околу 180 км, така нешто. Полетување на околу 65 чвора. Над крилата треба да се движиме барем со брзина од 65. Значи се што прави моторот е само го влече авионот на напред. Да. Колку да створи ветар над крилото и тој ветар го крева. Значи над крилото, не под крилото фактички и да го носи, не? Над крилото. Околу 80% е над крилото, 20% е под крилото, приближно. Окей. Да, по-големи дел е над крилото. Стартување на авионот
Я ще го стартувам. После на земя ти ще го водиш. Батерия. Малце пумпата за гориво. Две пумпи ги има. Една механичка и една електрична. Ако едната откаже, другата е тука. Все е дуплирано, както рекохме. Два компютъра го правуват. Моторът, ако един откаже, другият е таму. Ще ако откаже двата. Моторът се губи и след това како е дрилица. Може без мотор. Ще найдем некои поле под нас и ще следим. Радиото, ще оставим и ова радио, за да може да не слушате. Че първо ще летаме на хайова радио. Фреквенцията му е 117,5 мегахерци. Това не е за нас. Malcolm, do you want to go ahead? Because we're pretty slow on the approach. Ова е за радарот. Okay. Да може да не прати и да не кажу на, и да му кажу на која висина сме. Видиш, нон-стоп, додека летаме, че гледаме на мапа, на мапа, на мапа, на Golf Romeo Romeo, report to the golf course VIP, runway 26, QFE 1007. Copy, Golf Tango Romeo, you're 5, taxi via Bravo 26 left hand, QNH 1018. Golf Romeo Romeo, you're 5, taxi via Bravo 26 left hand, QNH 1018. Golf Tango Romeo. Golf Tango Romeo е нашето име, регистрация. Ги разбрали, що споря? Не баш, не съм. То, што ми кажа, која писта, писта број 26, ми кажа како да стигнеме до пистата и после полетување благо на лево да завртиме и ми го кажа кој е воздушниот притисок. Висина мера од работи на воздушен притисок. Колко е помал воздушниот притисок, значи ти си уште по-горе. Ще оставим воздушниот притисок на 1.0.1.8. Crabfield, Cadair, Heli 16.